Нашиот пианист Симон Трпчевски продолжува со концерти низ Европа. Деновиве на својот Facebook профил тој објави дека се подготвува да настапи на концерт во Франција, La Roque d'Anteron. Освен најавата на концертот, тој објави неколку фотографии од пробите. Симон Трпчевски е меѓународно истакнат македонски класичен пианист. Тој е еден од најафирмираните македонски изведувачи и веројатно најдобриот македонски пианист на сите времиња. За неговиот талент сведочат мноштво меѓународни успеси и највисоки критики, како и генералното мислење на музичките критичари широм светот. Од 2011 година Трпчевски станува прв носител на титулата Национален уметник на Република Македонија. Симон Трпчевски има снимено 4 албуми, сите за продукциската куќа EMI Classics. И сите тие имаат преработки од познатите композитори како Чајковски и Бетовен.